Овалето Острип нема проблеми со водоснабдувањето. Филтер станицата на Исар е подготвена да се справи со жештините во просек. Дневната потрошувачка на вода деновиве е околу 300 литри во секунда. И покрај зголемените дневни температури во текот на предходниот викенд, можам да кажам дека јавното предпријатие Исар нема никакви проблеми со водоснабдувањето на територијата на општина Штип. Во моментов просечните дневни дневна потрошувачка се движи некаде од 170 до 190 литри во секунда. Максималната дневна потрошувачка достигнува некаде од 270 до 290 литри во секунда. Тоа се количини кои јавното предпријатие Исар може без никакви проблеми да ги обезбеди од собствените водоснабдителни системи и истите да ги преработи. Апелот за рационално користење на водата за пиење и непотребно трошење за наводнување ваш. Сепак, останува апелот на граѓаните за рационално користење на водата за пиење. Од Исар не најавуваат рестрикции за вода за пиење, а доколку има евентуални дефекти, екипите на јавното предпријатие Исар редовно интервенираат на терен.